Два црковни храма во Штипскиот регион посветени на Свети Димитриј Солунски се во изградба. Едниот е во село Таринци, другиот во Штипско Ново Село. Неодамна осветена е црква Свети Димитрија во село Селце. Таму денес имаше храмова слава на која учествуваа голем број верници од поширокиот регион. Ктиторот на овој храм, Ѓоре Митев, вели дека е горд што денес се собра голем број верници во црквата во село Селце. Желбата е остварена. Благодарение на сите, на селаните и преку општината, преку црква, со сите, сечија помош беше добродошла и чувството е неописливо, нели? Дел од верниците кои ја славеа храмовата слава ги врзуваат убави спомени од село Селце. Многу сум среќна. Јас, мајка ми е тука родом од ова село и тука сум растела како дете и ми е многу мило. Благодарение на господинот Ѓоре што направил оваа црква, што ќе остане за многу години, да се собира овај народ тука, да се спомнуват и луѓето да се среќават за убави работи. Дојдов на црква заради тоа што јас сум тука бил 12 години учител. И беше на школа сабајле, и беше на црква, и сега сум тука на манастир. Е, ова се направи, значи, сите се запознаме и сега знаеме кој што сме. Е, тоа е. Од убаво поубаво е. Над 200 верници денес го славеа Митровден во новиот храм во Селце. Утринава имаше света литургија и секако црковен собир со празничен ручек. Специјалитетот ќе биде маѓарски гулаш, овшко и компир. Ситно дробено месо и овшкото и компиро и зарзавати. Од зарзавати што постои се. И се готве за 300 души. Село Селце е модел на квалитетен соживот меѓу четири националности: Македонци, Власи, Срби и Турци. Доминира муслиманското население, но верските празници во ова село ги слават заедно сите жители.